Младите кошаркари на Феникс 2010 од Скопје се пред нов предизвик во Европската младинска лига. По успешниот настап на двата турнири, на кои остварија осум победи во исто толку одиграни натпревари, селекцијата на играчи до 14 години, родени 2003-та, ги очекува најтешкиот испит, настап во разигрувањето за место во суперфиналето. Во периодот од 30 март до 2 април, младите Феникси ќе играат во плејофот од централната зона, во која за противници ќе ги имаат шампионите на Србија, Младост Белград, на Германија, Бајерн Минхен и на Романија, Ородеа, како и домаќинот на турнирот Дебрецен. Доколку го минат и овој турнир, односно освојат едно од првите две места, овие млади македонски кошаркарски таленти ќе се вбројат меѓу осумте најдобри екипи во Европа во конкуренција од над 80 тима од стариот континент. Ќе успеат ли во својот лет до суперфиналето? Следете низ преносите на Сител 3 телевизија. 30 март, четврток, Феникс 2010 Дебрецен. 31 март, петок, Феникс 2010 Ородеа. 2 април, недела, Феникс 2010 Младост Белград. 3 април, понеделник, Феникс 2010 Бајерн Минхен.